Да ве поздравам на панелот. Реформски бенч мракови, дали имаме реформи и зошто не, така ние гледаме на оваа работа. Тоа е дел од проектот на Актис детски болести на демократијата. Да ви заблагодарам што сте тука. И сакам да проговориме значи, за реформите во администрацијата, судството, безбедностните служби и специјалното обвинителство. Проектот е финансиран од НЕТ. Суштина на проектот е во прашањето како да ги направиме реформите интересни за јавноста, да ги следат дебатните емисии и медиските написи за реформите и како барем воопшти црти да знаат нешто барем за реформите. Ова е важно од причина што властите знаат дека ако граѓаните разбираат барем по нешто од реформите, ќе се плашат да применуваат манипулации и реформски илузионизам. Од друга страна, новинарите велат дека добрата вест е онаа која крвари или која носи чипкани гајки. Реформите не носат чипкани гајки, знаеме, па затоа ние пробуваме да ги направиме интересни, за барем малку да влијаеме на јавното мислење, преку јавното мислење и на самата легислатива. Владите знаат, ако е нешто тешко за објаснување, тие немаат зима и прават како што сакаат, но со карикатура, со комично видео, со анкета, работите стануваат повидливи, а кога ќе го кажат тоа најпознатите и најповикани во оваа држава, како што се, например, овде собраните, владата не може да рече кучињата лаат, а караваните поминуваат. Значи, ние не сме неутрални од Актис, имаме став како организатори. Реформите се спори, недоволно добро мислени, не се храбри, а не се ниту обедни. На една страна може да се сумираат сите имплементирани промени. Има во нив нешто мудрост, посебно со граѓанската, контрола на прислушкувањето и во врска со случаите на пречекурување на службените овластувања на лицата со полициски овластувања, но таква мудрост не гледаме во други на други места, како на пример со персоналниот состав на советите за реформи, идеите со независноста на судиите, а посебно со администрацијата. Гледаме и манипулација, посебно во врска со одвластувањата на тајните служби кои сакаат да ги направат писарница на премиерот и владата. И тука имаме две во едно, значи порано Груевски и Мијалков, што имаја соработка, сега тоа ќе биде сплотено, како што се некои предлози, во едно лице, во ликот на премиерот, што нас нормално можеме да кажеме дека не ни е се исто. Исто така не ни се допаѓа што нема јасни црвени линии во врска со специјалното јавно обвинителство, како да се работи за некаква локално обвинителство кое може, а не мора да биде моќно, а не за институција која ја стави оваа држава на картата на демократијата и која ужива поголема доверба кај граѓаните од сите други постоечки институции, па наместо дебата како тоа обвинителството повеќе да не биде само ретро обвинителство, затоа што на некој начин ние сега имаме ретро специјално јавно обвинителство, туку да биде и актуелен камшик за оние кои ги трошат нашите пари, а ние наместо тоа слушаме дека трошеле пари од ЦЈО, имале високи плати, имале преголема моќ, им се плашеле сите, па фала му викам на Бога дека се плашат затоа што за тоа и ги поставивме и да трошат пари за истраги, не? И простете за долгиот вовет и тоа е од најнестручниот на оваа маса, но ние сме долго во оваа приказна и не сме имале многу моменти на задоволство со властите. Едно главно знаеме дека власта не сака да ја дели моќта со оние кои во Уставот се споменати како прва и трета власт, а ниту со седмата сила, значи со вас новинарите, туку пиеле само три во едно. Значи, троедна власт. Мислам дека овде имаме многу стручни луѓе кои знаат што на вистина пијат властите, а јас би додал дека мастило сигурно не пијат.